Еј, брат, кај си, дома? О, добар, е. Што правиш? Седам на клупа, да. Ти? Не, бе, од школа и ја. Накај дома. Иначе, како животот? Добро, онака, лаво, си тера. Лаво. Ја, брат, да ти кажам, ми се деси една случка, идам низ Дебар мало таму, шетам и гледам една женска, кутра мало шета. И сега како го шета кутраво, иде на Еј, абе, шо мириса вака на изгорено? Ама како на изгорен кромит? Ле, ова е на комшијата бавчата. Он насади кромит и 100% му се запали од дворот, се куќата ќе ми изгори. Не бе, не е тоа. Кај од Драчево тука ќе мириса толку јако. Ау, абе, на овој стивот му смрдел, бе. Пу, копа на кромит. Шо направи, бе, бате, цел пазар ли го изеде? Мириса на патлиџан салата со кромит. И плескавица две. Ау, ми се пријаде сега. Не сум јаден од завчера, веќе два дена. Бога ми, ми се одјадува кога ќе ми текне дека у тостон што го купив имаше натолкава влакно. Грозно. Ама не погрозно од здивот на овој. Де, бре, постојат мастики. Airwaves, Orbit, од оние со вкус на боровница, најубави се. Ама нека си купи сам, бе, зашо од мој ва трошам? Ле, не можам да издржам, ќе припаднам у несвест. Че, ќе погледнам на страна, кога демек сум видел некој и ќе земам воздух. Сега држи го воздухот, држи, држи. Ле, ќе пукнам, ќе ме примети овој, бе. И го испивме тоа кафето, така, брат. Добар си, бе, црвен ми изгледаш малку. Не, брат, добар сум, малце ми од сонцево жешко. И од здивот твој тешко. А шо ми збори, бе? Каква женска, какво црно куче? Ништо не го слушнав. Сигурно ми ги набројува другите жртви што ги убил со здивот. Сега јас сум последен на листата. Сигурно вака планира да паднам во кома, да ме хипнотизира и еден по еден си прави цела армија за да го освои светот. Оружје ќе ми биде здив што мириса на кромит. Еј, лошо така, бе. Доручек кромит, ручек кромит, вечера пак кромит. Опа, а десерт? Торта од кромит. Иу, не фала. Ај, брат, јас си бегам накај дома. Сам сум дома, никој нема, досадно ќе ми биде. Абе, шо правиш кога ти е досадно? Ја, брат, кога ми е досадно, мијам заби. Изгледа не ти е досадно овој период. Ај, чао. Чекај, што?